Гостиварскиот совет не го усвои планот за вработување за 2019 година на Општина Гостивар. На денешната седница на Советот овој документ беше прв на дневен ред, но не доби зелено светло од советниците. На гласањето му предходеше пауза за координација, откако предходно советникот од Демократски сили на ромите Кашмир Салиу побара целата 11-та седница да биде одложена, па потоа го повлече својот предлог. Знаело една седница да се одложи и на некој друг ден, меѓутоа никогаш не било пракса две седници да држиме во еден ист ден. И поради тежината на одредени точки, мене лично ми треба малку повеќе време за консултации со одредени колеги советници и затоа барам одлагање на оваа цела седница 11-та за некој од нареден ден кога ќе одлучиме заедно со вас. По паузата, советникот од истата говорница изјави дека го повлекува предлогот за одложување на 11-тата седница. Затоа што очигледно не може да се има координација со никого во овој совет, го повлекувам предлогот за целата седница да се одложи за некој нареден ден и нека си продолжи седницата во текот како што се течеше и предходната, 10-та седница. По второто обраќање, Салиу ја напушти седницата. Инаку, тој беше клучен во обезбедувањето на мнозинството во Советот што го предводи Дуи. За дискусија околу планот за вработување не се јави никој, а од присутните 27 членови на Советот, за гласаа 13 од партиите кои ја поддржуваат локалната власт, што не беше доволно документот да биде усвоен. Останатите точки на дневен ред од седницата беа донесени со поддршка на сите советници. Се работи за финансиски извештај на јавното предпријатие Градски паркинг и зеленило, годишна програма за јавна чистота, програма за работа на комуналет за 2019 година, програма за уредување на градежно земјиште, листа на приоритетни проекти за уредување и изградби на локални улици и патишта и други. Регистрирани се три нови случаи на морбилио тетово и тетовско. Тројцата пациенти се пратени на скопските клиники за натамошни истражувања. Од инфективното одделение вела дека нема место за паника. За да се прогласи епидемија, треба да се јават повеќе случаи на заболени од морбили и тие да се од едно место. Но сепак за тоа треба да одлучи Центарот за јавно здравје и Министерството за здравство. Првиот случај на заболени од мали сипаници е регистриран на 19 јануари. Двајца од пациентите најпрво биле примени во инфективното одделение во Тетово, а третиот е директно однесен во Скопскиот клинички центар, каде на сите пациенти треба да им се направат дополнителни испитувања. Директно и сите случаи сме ги испратили на клиниката за инфективни болести и фебрилни состави Скопје, заради тоа што не дека тие случаи биле изузетно тешки и не можеме ми одека да ги третираме, можеме да ги третираме, меѓутоа поголемиот проблем е што тие добиваат клиничка дијагноза, а не и етиолошка дијагноза. Значи, од клинички аспект личат на морбили, но тоа треба да се потврди со земање материјал и одредување на вирусот, причинителот. Тоа ние тие можности одека ги немаме, затоа случаевите сме ги праќали и затоа што е мал бројот, но ако се зголеми бројот, сигурно дека ќе почнуваме, ќе ствараме услови, ќе ги задржиме овдека, ќе набавуваме сигурно и маркери за такви, за одредување на етиолошка дијагноза, или да потврдување на дијагнозата. Истакна доктор Халил Исмаил од инфективното одделение Тетово. Најмалиот пациент има околу 2 години. Докторите овој пат повторија дека заразните болести како морбилите се резултат на непримањето на МРП вакцината. Сега повторно бовнуе, тоа сигурно е резултат на непримање на вакцината. Тоа е МПР вакцината што се зема на 13 месеци и друга ревакцина кај 6 годишна возраст. Има случаи кај што го примале првата вакцина, но втората не го примале и пак добиле морбили, но тој морбили не е со таква тешка клиничка слика како што
е кај тие што воопшто немаат имунитет, односно немаат земено вакцина против оваа болест. Затоа нашата препорака и сигурно и на другите колеги што се и во повисока инстанца како што е клиниката за инфективни па и институтот за јавно здравје постојано апелираат па и министерот да се прими таа вакцина, дека таа вакцина апсолутно нема никакви контраиндикации и покрај тоа што има дилеми, ствара дилеми, ја би рекол, нестручните лица, и бенефитот апсолутно, бенефитот е тоа, тоа и може и законски сака нече треба да го прими, затоа што ако тој не го прима, ги ризикува другите, нели? Затоа и треба да се прима. Тоа и тоа е единствената превентивна заштита за ова болест. Не постои друга. Ако се појави веќе морбили, тоа што треба да го изолираме тој, за да не ги пренесува кај другите. Тоа веќе ако се појави, да не е кај болен. Но да не се појавува воопшто, треба вакцинациите да се спроведуваат кај сите, нели? Кај сите граѓани, кај сите, мислам, така, популација. За кукава возраст, станува спорно веќе случаите? Па знаете, возраста е... Овде кај двата случаја што сме ги имали, едното дете било 2,5 години, за 2,5 години, а другата беше 20, околу 20 години, значи една возрастна група. Значи нема тука поделба на возрасти, заради тоа што битно е дали има имунитет таа особа и дали доаѓа у контакт со вирусот, нели? Значи ако нема имунитет, ќе разболи и тој што има и 50 години, нели? Ако доаѓа во контакт со вирусот. Значи, еве, двата случаја, тој третиот нема податоци од село Брвеница, знам дека било, не знам која возраст било, овие двата случаја што биле кај нас, се од голема дискрепанца на возраст, као возрастна група, и е доказ дека може секој да го добие што нема имунитет. Уште едно кратко прашање. Рековте, не да е Боже да има заборени уште од морбили во Детовско, тогаш најверојатно би се прогласило и епидемија како на да. Територијата на град Скопје. Други институции би требале да одлучат за такво. Да, да, па тоа, да, ние сме клиника, ние сме лекари кои го лекуваме болеста, а превентивниот дел им припаѓа на Институтот за јавно здравје. Оние се грижат за тоа кога и оние го прогласуваат епидемија. Тоа зависи. Најверојатно тоа ќе би го направиле ако имаме поголеми заболени од ист извор, значи од исто место, нели? Нека бидат тие и 5 и 10, нели? Ако се од градинка, од иста градинка, нели? Тоа се автоматски тука епидемиолозите посебно, нели, преземат мерки превентивни за да се спречува ширењето, понатомошното ширење и останатите. И така може да се затвара кругот, нели, на ширењето. Но, велам пак, дека дали ќе прогласат епидемија, тоа зависи од Институтот за јавно здравје. Истакни Смили, последен пат во Тетово имало случај на заразен морбили пред 5 години. Приведен 33-годишник од село Сарачино кој се барал со централен распис за сторено кривично дело обид за убиство. Вчера вечер околу 23 часот и 10 минути на граничниот премин Јажинце, кога се пријавил како друго лице, но при контрола од полициски службеници бил откриен неговиот вистински идентитет. Подоцна тој бил предаден на СВР Тетово за понатамошна постапка. Против него има поднесено и кривична пријава затоа што на 16.10.2018 година во село Сарачино со пиштол пукал во 57-годишен жител на ова село. Во полицискиот билтен на СВР Тетово и неколку информации за физички напади пријавени вчера вечер. 36-годишна тетовка пријавила дека утрото околу 7 часот и 30 минути. Незината малолетна ќерка физички била нападната од малолетник со кој се познавала и кој го одзел мобилниот телефон.
23-годишна тетовка пак пријавила семејно насилство што дента околу 13 часот го извршил незиниот 22-годишен сопруг. Набрзо по пријавувањето 22-годишниот тетовец повикан е во полициската станица Тетово. 39-годишен жител на Тетовско село пријавил дека неговата 16-годишна ќерка, враќајќи се кон домот во селото, додека поминувала покрај паркирано возило во близина, а во кое се наоѓале 5 непознати лица, две од нив почнале да ѝ дофрлаат и недолично да се однесуваат, а при физички контакт девојката избегала. Во трите случаи полицијата презема мерки за расчистување на случаите. Од СВР Тетово информираат и за повреден работник. Вчера околу 11 часот и 30 минути во полициската станица Гостивар пријавено е дека во фабрика лоцирана на улица Илинденска во Гостивар, работејќи на машина циркулар, се повредил 24-годишен гостиварец. Тој се здобил со тешки телесни повреди на десната рака и е пренесен во општата болница Ферит Мурад во Гостивар. По укажаната помош пуштен е на домашно лекување. Извршени увити се работи на расчистување на случајот, информираат од Тетовската полиција. Добродојдовте во ова издание на темата на неделата, во која говориме за придобивките од членството во НАТО, не само оние од безбедност на природа. Искуствата велат дека отворање НАТО база или одржување воени вежби носат многу пари за локалните економии. Најпрвен за еден пример од соседството. Во близина на албанскиот град Кучова наскоро ќе биде поставена првата воздухопловна база на НАТО во Западен Балкан. И додека тоа ќе значи зголемување на безбедноста во овој дел на светот, локалните жители се надеваат дека базата повторно ќе го врати животот во подрачјето во кое иселувањето и невработеноста представуваат голем проблем. Долго време беа гробишта на некогаш големи воздухопловни сили. Сега албанскиот аеродром кај Кучова ќе стане база на НАТО, на задоволство на поранешните пилоти и сервисери на авиони, кои копнеат повторно да ги слушнат авионските мотори. Албанија во 2005 година ги повлече незините 224 советски и кинески мигови, а од 2009 година соседните земји членки на НАТО, Италија и Грција, го чуваат албанскиот воздушен простор. Тоа доведе до економски пад во и околу Кучова, кој беше наречен Сталинград за време на ерата на комунистичкото владење. Албанската министерка за одбрана Олта Џака вели дека обновата на базата ќе се одвива во неколку фази. НАТО ќе потроши над 58 милиони долари во првата фаза од работата за да ја претвори Кучова во база за поддршка, снабдување, логистика, обука и вежби, вели таа додавајки. The base is also the first footprint of NATO in the Western Balkans as it transforms Kuchova Air Base into the first NATO air base for the Western Balkans region. За министерката Џака, интеграцијата на регионот во НАТО е неповратен процес. The region as a whole has entered an irreversible Euro-Atlantic integration process and security is one of the key conditions for the integration process. Во Албанија вела дека трансформирањето на старата база ќе придонесе за одржување на стабилноста на Балканот и за поддршка на мировните мисии на НАТО низ целиот свет. Вестите за базата на НАТО предизвикаа надеж во Кучова. Граѓаните го гледаат проектот како економски потик за оваа област погодена од емиграција и невработеност. Последната генерација обучени пилоти, сега во раните 50-ти години, сакаат повторно да го слушнат звукот на авионските мотори. Пензионираниот воздухопловен командант Клемент Аликај вели. Ротфар ридет сигурија е мројтес до вани тон. Проблеми дуд, че мен дој, че инвеститорите хуај, че јан на Шипри, плюс атуре че дот бин, дот криоја një бесим më të math, për interesat e tyre të biznesit, kështu që mendoj që do të rritet kjo fuqi e ardhjes të bizneseve të huaja. Problemi tjetër, tret, mendoj se për vetë rajonin aty ku shtrihet baza për zonën e Kuçovës dhe të Beratit, mendoj se do të ketë një rritje ekonomike, sa do e vogël tjetë ajo, po si do qofë do të ketë një rritje ekonomike, sepse aty do të
пунсојан јерес. Помладите луѓе се надеваат дека тоа ќе им го подобри животниот стандард. Сега во грмушките меѓу пистите пасат овци. Неколку десетици авиони од типот МиГ со издишани гуми се наоѓаат во близина на трите подземни хангари. Сепак, она што е најзначајно за НАТО е дека околу пистата, замислено од советските панери кои складираат динамит поет аеродромот за да разнесат ако падне во непријателски раце, има добри временски услови во текот на целата година. Македонија пак го има Криволак, воен полигон за кој се смета дека според големината и поставеноста му нема рамен во Европа. До година таму делумно ќе се одвива голема воена вежба на Алијансата. Ваквите вежби велат може да им донесат на локалните економии од 3 до 5 милиони евра. Членството на Македонија во НАТО, според надлежните, немировно ќе раздвижи и економијата. Околу десетина километри од Неготино и само неколку километри од последното село по патот се наоѓа воениот полигон Криволак. Тренинг центар на војници кој се сметал за еден од подобрите и во бившата Југословенска народна армија. Со години таму повремено се одржуваат вежби на странски војници, а Министерството за одбрана побарало од тимови од сојузничките војски да направат анализа за Криволак, вели министерката за одбрана Радмила Шекеринска. Резултатот од неа, додава таа, е дека ваков капацитет во Европа практично и не постои. Големината и изолираноста од локалното население се причина поради која може да се изведуваат софистицирани воени вежби кои другите армии дома не може да ги прават, вели Шекеринска. Следната година една од големите НАТО вежби во овој регион делумно ќе се реализира на Криволак. И сметаме дека е тоа многу важна промоција на можностите кои што ги нуди Криволак. Анализите во многу земји покажуваат дека кога ќе имате вакви вежби, значи не бази, вежби, одреден временски период, локалната економија добива инекција од некои 3 до 5 милиони евра, кои што се голем плюс и за општините во околината, и за луѓето кои што сакаат да заработат повеќе. Покрај конкретните настани поврзани со Криволак, членството во НАТО се очекува да донесе повеќе пари и општо во македонската економија. Повикувајќи се на анализа која работела Светска банка за тоа како зачленувањето во Алијансата да се одразува на економиите, Шекеринска вели дека првите години секаде се гледа пораст на странските инвестиции и подобрување на општата економска слика. За оние кои што се, како би рекле, неверни томи, доволно беше да го видите односот на берзата веднаш по гласањето во Собранието на Република Македонија за уставните измени. Штом видоа дека процесот продолжува, дека има шанси да се надеваме на членство во НАТО, веднаш сите тенденции на македонската берза станаа позитивни. Оваа година добивме поевтини европски пари како резултат на очекувањето на НАТО членство. Оваа година добиваме веќе зголемен број на странски инвестиции заради тоа што инвеститорите ја гледаат Македонија како земја која практично во текот на следната година ќе седне на масата со сите НАТО сојузници. Македонија има поминато доста долг пат до НАТО. По неуспешниот опит за членување поради грчкото вето во 2008 година, кога членки стана Албанија и Хрватска, пристапните преговори сега се во тек. Очекувањата на властите се дека идната година и откако ќе се заврши целосната процедура што произлегува од договорот од Преспава, потоа поканата ќе биде ратификувана од сите земји членки, Македонија ќе стане дел и од оваа воено-политичка алијанса. Нашите Facebook, Twitter и YouTube се отворени за вашите коментари во врска со тоа дали и колку НАТО може да придонесе во економскиот развој на своите земји членки. До гледање. Времето денес беше променливо облачно со слаб до умерен ветер од северозападен правец. Температурите се движеа во интервал од минус 1 до 2 степени Целзиусови.
утре не очекува облачно време со умерени до обилни врнежи претежно од снег. Ќе дува умерен до засилен северен ветер. Температурите ќе се движат во интервал од -3 до -1 степен Целзиусов.